Мислам дека луѓето се премногу исплашени од синтетски молекули, што не можам да го разберам, затоа што сите ние, ако не е секојдневно, повремено зимаме лекови, а лековите се, скоро сите се синтетски соединенија. Па еве гледам, луѓето изумираат. Така да, друго прашање, што подразбираат они под природно? Океј, ако стануваш збор, нели, за суплементи кои што ги примаш преку храната, во ред, ама сега постојано се промовира тоа природен суплемент екстрахирано од не знам која Билка, овошка или овошка, да. Билка, но меѓутоа никој не размислува на тоа дека всушност ти за да го екстрахираш воопшто конкретно тој витамин или конкретно тој минерал, еве не знам, значи витамин, конкретно тој витамин, ти мораш да употребиш некој реагенс за да го екстрахираш само тоа што ти треба, а не да ставиш во твојот суплемент се што има во таа билка или во таа овошка. Пошто реално во природата никогаш не постои само еден витамин што го имаш и толку. Обично секогаш се комбинација.